Студио за хиропрактика, хинджама и секаковидна масажа. Доколку имате проблем со вашето тело и доколку имате некакви болки, тука е Purify Therapy. Исконтактирайте ги под видеото, ќе биде нивниот Instagram профил. Уште еден специјал од Жешко Столче, овој пат по повод денот на жената. Останете да видите што сме ви спремиле. Како си, Бојано? Одлично, секогаш во ваше друштво супер, едва и чекам да ги чувам прашањата. Каде за 8 март? За 8 март работно ќе настапувам во еден локал во Скопје и драго ми е што ќе се дружам со толку многу жени на едно место. Ќе ги пееме најубавите македонски евергрини, мои песни, така да мислам ќе направиме добра атмосфера. Во светот на мажите, убавината на жената е предност или препрека? Што мислиш? И предност и препрека во исто време, особено во свет како што е нашиот балканскиот, каде што секогаш има предрасуди за убавата жена, затоа што убавите жени никако не ги поврзуваат со дека тоа трета дека се и паметни. И мислам дека често пати убавите жени, убавиот изглед може да биде препрека, односно луѓето бидат полни со предрасуди за нив. Истражувањето вели дека две третини во светот од жените се жртви на насилство. Добро. Не успеале ли жените да се позиционираат на вистинското место? Што мислиш? Па сега, колку што го разбрав прашањето, не знам дали тоа зависи од нивното позиционирање или пак од несозревањето на машкиот свет, во кој што тие треба да сватат дека жените се еднакви со мажите и дека жените, ако се физички послаби, не значи дека треба да бидат тероризирани. Се уште ние во 21. век се бориме со стереотипи за жените. Жените не можат физички да се борат со мажите, нели, еднакво, но може да се борат на многу други начини, а и воедно не треба ни да се борат. Не треба да постојат машки и женски професии, не треба да постојат работи кои што ти прилегаат само на жената или му прилегаат само на мажот. И не треба да се гледа во жената само како едно убаво битие кое што служи за размножување и за пеглање и перење. Вчера имаше објавено една изјава од Маргарет Тачер. Да. Веруваш ли дека ако треба да биде завршена работата, треба да се довери на жена? Дали сте поисполнителни вие или што е проблемот во мажите? Па мажите немаат проблем. Значи, мажите едноставно така функционираат. Затоа мажите се од Марс, а жените се од Венера, како вели книгата. Мажите едноставно, нивната психологија е поинаква од женската психологија. Во женската природа е. Значи, затоа и на жена ти е дадено да биде мајка. Во женската природа е таа да мисли на многу работи во исто време. Да има таа способност да раководи, односно да организира неколку работи. Тоа се вика, нели, мултитаскинг со новиот речник. Јас мислам дека во женската енергија има многу повеќе сила, затоа што ние жените во исто време можеме да возиме, да се шминкаме, да си ја собираме чантата на совозачкото седиште, да телефонираме, да размислуваме како ќе ги организираме децата после градинка и да правиме план како ќе го средиме следниот проект што ни е зададен на работа. Мажите... Не можеме ние да бидеме мултитаскинг, само вие можете. Па јас праксата покажала дека, за жал, не можете да бидете мултитаскинг. Мислам, имам машко обкружување, живеам со сопруг, фала му на Господ, нека е жив и здрав. Имам и татко, имам и пријатели. Вие мажите сте си малку по-прагматични, значи вие сте практични. Вие не можете да се оптеретувате со неколку работи одеднаш. Вие си поставувате една работа и си ја терате само таа, не сакате ништо друго да ве деконцентрира, односно се што би ве деконцентрирало веќе би било проблем за вас, вие би биле збунати. Така да, Нине, немој да ме разбереш погрешно, јас немам ништо против. Како ги нападна, е? Немам ништо против мажите, видете, значи мажите и жените мора да се заедно, нели така? Така продолжува да функционира овој свет, односно нели човечкиот род. Едноставно, без разлика што жените се многу понежни, поемотивни и покомплицирани во дадени моменти, тие од Бога им е дадено да бидат и мајки, и сопруги, и да работат, и да се разобавуваат, и многу нешта е во женската природа и тоа е едноставно така. Што ги им порачаш на жените? Па јас ги им порачам на жените да не забораваат на своите соништа, да не се жртви на стереотипите и на предрасудите. Во ова општество, односно на Балканот, општо и во светот, секогаш на жените им се поставуваат препреки од дома, значи од самото домашно воспитување, дека
може би тоа не е за жена, жената треба ова или треба тоа. Жените треба да го прават тоа што сакаат да го прават. И да им посакам на сите оние жени кои што размислуваат дали да се реализираат како мајки, можат, разбира за оние што можат, да го направат тоа, затоа што една жена станува комплетна, која ќе се реализира и како мајка се буди, една нова димензија во неа. Еве едно мало внимание од женско столче. Ти изгледа имаш многу умна мајка што те научила вак на вакви потези. Ти благодарам. Фала ти многу. Ти благодарам. Сања, добро дојде на Жешко столче, прв пат си кај нас во емисија. Добро ве најдов. Како си? Добро, супер, одлично, фала ви на поканата. Денеска е поинаква емисијата, специјал за Денот на жените. Така, супер. Дали мислиш дека конечно е постигната родовната еднаквост или се още сме далеко од тоа? Па, знаеш како, можам да зборувам за себе лично, малку ме е тешко да генерализирам, нели? Ама мислам дека жената во последните прилично неколку две барем децени драстично е одскокната во тој смисол. Зборувајќи за себе, јас не се осеќам никако помалку или повеќе, а и некако и не давам многу значење на таа тема. За мене човек е човек, убавина е убавина, добрина е добрина, успех е успех, без разлика дали ја постигнал жена или маж, и сметам дека треба да се даде еднаква шанса во, нели, во сите сфери на, и да има родова еднаквост, нели. Дали е било тоа кариерно, за работа, за некој друг вид на успех, спорт, рекреација, политика, што и да е. Се почесто мажите почнуваат да вежбаат йога. Порано тоа не беше случај. Дали мислиш дека жените имаат влијание на тоа? Они не знам дали вежбаат за себе или дали доаѓаат за девојчињата што вежбаат. Се шалам. Знаеш како? Мислам дека во тие смерови, да речеме во йогата или во некои спиритуални тематики, како медитација и така натаму, дека жените се малку посмели и помеки кон прифаќањето. И на мажите дека малку им треба време да се вклопат во истото. Значи, да речеме, ако гледаме во странство, и доста мажи вежбаат, познати йога учители, йога мајстори се, па може да кажем и повеќето се мажи. Кај нас, нели, малку тоа доцни. Има предрасуди. Па да, малку тоа доцни, бидејќи не знам како доживуваат јогата. Јогата не е, како, не знам како да кажам. И, веројатно треба да ја искусат, за да видат што јогата на вистина допринесува за телото и за умот, нели, за психичкото и за физичкото здравје, и колку е делотворна на долг рок за нашето здравје. Значи, не се оди таму за дали сум маж или жена, или дали сум модерна или не сум, туку на вистина јас барем ја практикувам за својот ум, за мир и спокој. Постојат жени кои немаат потреба да бидат признаени, тие се мокни со самата нивна појава. Која е твојата супер мокни? Па, не знам, знаеш како, што сум приметила дека природната енергија што си ја носам во себе, каде да се појави, си има отворени врати и се завршува инстант. И функционирам едноставно само кога сум природната јас. Многу ми пречи да сум угушена, ми пречи да сум со стеги, ми пречи да сум со граници, бидејќи се тоа ми создава незадоволство и сум некоја друга особа која не може да функционира. Значи, затоа мислам дека супермоќта е буквално кај повеќето луѓе, и препорачувам да се искористат вистинската, искрена, реална енергија што си ја имаат. Она, значи, да се функционираш како ти на вистина си. Јас сум, например, против зашо децата да се нонстоп скоцкани, не знам какви, имало изфлекано, брзо да се пресоблече. Немам никаков проблем детето да ми е флекнато или да се скинало или да имало калче што играло под ноктите. Едноставно е дете, и јас знам некојаш да излезам со полупропеглана кошула. Си ја почитувам енергијата да не ме притиска физикусот. И мислам дека тоа е моќта што секој го гледа. Кога се ја имаш таа и се зрачиш со својата енергија, апсолутно има небитно како ти изгледаш и како се однесеш. Дали жената треба да биде почитувана еднаш годишно или тоа да биде секој ден од денот во годината? Ме погоди. Секој ден 24/7 без исклучок 365 дена. Да се почитуваме взаемно сите. Знаеш како, тоа што го свати во животот, тоа е една циркуларна енергија.
Јас те почитувам тебе, ти пружам насмевка. Ти ме почитуваш мене, си ми подарил ружа. Јас имам желба, не знам да ти сготвам, да ти сготвам ручек дома, да средам по дома, ти си задоволен, пружаш друга убава енергија и така тоа сето циркулира, нели во една врска, во еден однос, дали е тоа брак или не. Се едно. Затоа мислам дека треба взаимно се почитуваме, кај нас малку тоа се, колку што можам да го видам, се занемарува, се губиме од секојдневните обврски или така сме воспитани или веќе да не навлегуваме во корените од каде тоа потекнува, ама успех во една работа, врска, брак, родителство е само доколку циркулира убава енергија меѓусебно. Значи, те почитувам, ти пружам убава енергија, ти помагам, ти пружам рака, ме почитуваш, ми пружаш рака, ми помагаш и така тоа се циркулира безпрекорно. И тука немаме ние простор за конфликт. Имаме простор само за адаптација едни на други. Што би им порачала на жените? На жените би им препорачала, знаеш како, гледам сите ги јачаат, биди силна, биди јака, избори се за своите права, ти можеш се сама, ти можеш ти вака, ама тоа е малку и проблем, бидејќи тоа ни ја создава таа креација во умот, таа перцепција дека сме навистина семоќни. Има една неубава последица каде што жена свили па мене ствари мажот и не ми е потребен. Е сега добро, може во тој период си ужива и е добро, ама што биднува со општеството понатаму, нели? Кој ќе ги раѓа децава, кој ќе ги создава. Така да би им препорачала да си се свој, да си се почитуваат, но и да успеат да создадат линк со машкиот пол. Бидејќи остроумни се жените, жените можат да бидат стратези, жените можат да успеат да убедат маж. Само им треба трпеливост и на убав сликовит начин да објаснат и дека имаат потреба за почит и дека сето тоа што го пружаат сака да добијат, нели, и за возраст. Безусловна љубов е супер, да пружаш, но сепак сме човечки битија и некогаш треба ништо да не се врати за возраст. Има една многу убава поговорка што јас ја почитувам, ми ја кажа еден инструктор по јога и медитација, вели супер е тоа што даваш, супер е тоа што даваш безусловно, што се пружаш, но тенка е границата меѓу добар и глуп. Односно постави си ги своите граници, докаде сум добар, докаде се раздавам, а натаму веќе од раздавање си наштетувам, бидејќи се трошам енергетски, материјално, секако. Значи секој од нас да си постави една граница. Ова беше пораката за жените, докаде сме добри и докаде треба да пружиме, а каде треба да застанеме и да покажеме дека треба малку почит кон нас. Еве едно мало внимание. Ти благодарам многу, баш убава. Фала ти многу што беше наша гостинка. Ти благодарам на поканата, уживав на вистина. Сара, добре дојде на Жешко Столче. Добре, најдов. Како си? Супер, одлично, прекрасно. Сега ти е поинаков концепт, фала ти, супер. Сега е денот на жените. Славиш ли ти 8 март? Па славам, да, зашто да не. Мислам, секоја причина и повод за славење е добро дојдена. Кога може да прославиме, да сме радосни, да ни биде убаво, секој пат е добро дојдена. По-добро да славиме, отколку да не славиме, нели? Нови штикли, фризура, шминка и во кафана. Дали така ќе го прославиш или? Чак, па нова фризура и да не е 8 март, обично еднаш неделно ја имам. Нови штикли, тоа нешто го правам обично ако сакам, ако нешто ми се засвиѓа. Најчесто не идам онака пример сега треба, немам црни салонки да отидам да гледам, освен ако Фросе не ми нарача, Фросе е мојата стилистка. Така што ако ми се засвиѓаат може да си купам, и што беше третото и кафана. Да. Кафана ќе се прави, да. Веќе ни е резервирана. Рамноправно ли ги делите обврските по дома? Кој пере, кој пегла, кој пее? Па Димитар прави се и пери и пегли. Се шегувам, you wish, I wish. Па јас перам, имаме жена што ни пегла, Димитар пее. Ке преживеат ли жените новија простор? Види, тешко е. Жонглирање е цело време. И јас би им порачала женчиња сладки за да преживеете, stay strong и бидете спремни, цел време бидете спремни и будни заради тоа што мислам дека стварно имаме на некој начин може би и повеќе мисли во главата отколку мажите, зашо мислам дека ние сепак мораме да мислиме на се. Мораме да мислиме колку каши јаде едното дете, кои капки, кои спречиња. Се можеме да ја предадеме нели на таткото обврската кој што тој исто така ќе ја мисли. Не е само тоа еден тон работи се. Може да преживеат ако многу добро се организираат и пак е знак прашање. Што очекуваш за овој ден? Букет или саксиско цвеќе?
Па може и двете, зашто да не. Која е твојата порака до жените? Па мислам дека туку што ја кажав, ама еве ќе пробам уште еднаш. Женчиња, сакајте се, најмногу на светот, правете се да ви е убаво, земајте одмор помеѓу сите работни обврски кои што ги имате, зашто на крајот на криштата треба ние да бидеме здрави и да се чувствуваме убаво, за да може да ги направиме и другите околу нас да се чувствуваат така. Чекај, се имам едно прашање што не е за 8 март. Добро, ајде. Пред некој ден ставивте на стори дека Илина ви ја ишкрта колата. Уф. И тоа мислам дека сите ги интересира. Како, дали помина со некоја казна или? Па да, ќе биде од новчаникот одземена одредена сума за поправка на колата. Тоа ќе биде казната. Мислам, она реално, моментално не ја знае вредноста на парите и не може да знае што е точно казната, но кога ќе направиме паралела дека наместо нов тротинет, например, ќе треба ние да се ги поправиме колите, може би тоа ќе биде една лекција која што ќе ја научи дека друг пат не треба со камче да шкрта на колите, пошто немала листови. Тоа хите се. Да. Кажи ми, дали компензира букет цвеќе постојано непочитување? Уф, не. Мислам, нема никаква врска цвеќето со постојано непочитување. Мислам, постојано непочитување не би требало да постои, заради тоа што доколку некој не те испочитува еднаш или два пати, ете максимум три пати, мислам дека ниту една жена не би требала да продолжи да го дозволува тоа непочитување, туку би требало да го скрати, да му стави крај. Според тебе, еманципацијата се стекнува или се наметнува? Па, сигурно се стекнува. Види, сега живееме во општество каде што многу работи се наметнуваат на некој начин. За дел од нив ми е и драго дури. Пример, сега е модерно да си фит. Не знам дали си забележала, ама многу луѓе одат во теретана. Ама и ти вежбаш дома. Сега ја вежбам, се пушти да вежбаш многу. Не, ја цело време вежбам, ама кампањски вежбам. Зашо не стигам, а многу сакам да вежбам. Убаво ми е кога вежбам. Значи, кога ќе ми се дигне пулс, онака, знам дека сум потрошила некоја калорија, ме прави да се чувствувам убаво. Ама се надам со тек на време ќе имам повеќе време. Како и да е, убаво е, убави се работите кои што не се наметнуваат, кои што се позитивни, од кои што може да извлечеме некаков прогрес за себе си. А не се убави кои што оние работи кои што не се наметнуваат како не знам социјални YouTube трачеви пример или некои работи кои што не знам според мене буквално на некој начин си го трошиме времето, онака интересирање за туѓи животи и не знам блюење, лоши коментари, истурање врз статура и така натаму и така натаму. Сега можеби отидовме во друга тема, ама поентата ми беше дека се она кое што го стекнуваме самите, а го правиме за наше добро и за нас, за наш прогрес е за поздрав во секој случај. Дали мислиш дека ако беше маж, ќе успееше повеќе отколку што имаш до сега успеано како жена? Па види, успехот е релативна работа, зависи како го дефинираш зборот успех. За мене во моментов е се чувствувам баш успешно, пред се зашо се чувствувам мирна во душава искрено. Сум имала периоди каде што не сум чувствувала душевен мир и тоа ми било најголемиот неуспех, кога не сум била задоволна со себе. А сега се чувствувам супер, заради тоа што пред се имам здраво семејство, значи здрави и живи сме сите, фала му на универзумот за кое. Не знам, имам едни насмевки по дома што стварно вредат милиарди успеси, светови, универзуми, кариери, што сакаш све. Нели освен мајчинството, пошто тоа не е карактеризира само како луѓе. Многу се радувам за оно што ми е работа, зашто мојата работа е еден посебен свет, кај шо и да ти се случи као неубава работа во тек на денот, можеш да се исклучиш, да влезеш во студио и да си напреш да ти е убаво. Така да сметам дека имам многу причини за да се чувствувам успешно, ако тоа ќе го наречеме успех. Сакана се чувствувам, сакам јас луѓе многу. Како маш, не знам, стварно, треба да бидам маша, ако се реинкарнирам во маш и ако се запознаваме повторно, ќе ти кажам, треба да пробам за да знам. Сигурно ќе имам повеќе време за кариера во одредени години во животот,
но пак од друга страна па нема да го доживеам ова што жена може да го доживее. Она врска пример со бебе, не знам, така што многу е релативно, не знам. Не постои точен одговор на ова. За крај имам еден подарок од нас. Е, благодарам. Фала ти што беше моја гостја. Thank you very much. И на тебе за поканата. Дочекайте го ова лето подготвени заедно со салонот за убави на Барби. Под видеото ќе биде оставен нивниот Инстаграм профил, каде што ќе можете да ги видите сите нивни услуги.